Во одлични временски услови и по добро подготвена маршрута се реализираше меѓународната планинарска тура за искачување на врвот Кајмакчалан на планината Нидже. Во акцијата учествуваа планинари од планинарските клубови од Куманово, Скопје, Белград, Врање и од клубот за планинарски спортови Москито од Кочани, со што тој ја продолжува соработката со своите колеги од државата и од странство. Почетната точка на маршот беше од селото Скочивир, преку планинските падини на Нидже до надморска височина од 2521 метар, колку што е висок Кајмакчалан. Патеката беше долга околу 70 километри во двата правци, при што за да ја поминат, на учесниците им беа потребни околу 12 часа. За жал, поради неискуство и недоволна физичка подготвеност, неколкумина планинари не се искачија до врвот. Десетината најупорни и најиздржливи стигнаа на Кајмакчалан, каде ги развееја клубските знамиња. Исто така, тие ја посетија и малата црква Свети Илија, изградена на самиот врв, а посветена на загинатите војници кои за време на Првата светска војна се бореле во бугарската и српската армија. Според редоследот на планирани годишни активности, освен искачувањето на врвовите во Македонија и во соседните држави, Клубот за планинарски спортови се подготвува и за меѓународната планинарска тура за освојување на Царев врв и Руен на Осоговските планини, што е планирана за крајот на септември.